Почитувани граѓани, почитувани новинари, правдата е тука. Денешната пресуда против обвинетите во предметот Тврдина Таргет е потврда дека времето на партизираното судство, времето кога некои беа над законите, е завршено. Во Република Северна Македонија се случува правда, законите важат за сите подеднакво. Изречена е првата пресуда за нелегалното прислушување што Сашо Мијалков и врвот на ВМРО-ДПМНЕ со години го практикувале. Со ова стигна правдата за над 20.000 граѓани, кои незаконски биле прислушувани со години, само затоа што не мислеле и не делувале како врвот на ВМРО-ДПМНЕ. Оваа пресуда е силен удар кон остатоците на режимот на ВМРО-ДПМНЕ, спроведуван од Груевски, Мијалков, Јанкуловска и многу други, кој сѐ уште вирее во Белата палата. Очекуваме и сите други случаи и предмети, покренати од Специјалното јавно обвинителство и другите обвинителства кои се водат во судовите, да добијат разрешница и одговорните да бидат соодветно казнети. Со денешната пресуда паднаа во вода сите лаги на ВМРО-ДПМНЕ и потрчкото на Мијалков и Груевски, Христијан Мицковски. Денеска Мицковски доживеа уште еден пораз. Повторно не успеа да го одбрани криминалот на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа беше единствената негова улога за која што беше поставен токму од Груевски и Мијалков на чело на ВМРО-ДПМНЕ. Мицковски е постојано поразуван од правдата, поразуван од граѓаните. Почитувани граѓани, патот на правдата заедно го започнавме уште во 2015 година со Вистината за Македонија. Изминавме тежок пат, но сега патот е чист и сѐ почесто ќе бидеме сведоци на спроведена правда. Повеќе нема недопирливи, нема поединци над законите. Денес има силна, ефикасна правна држава, која ги спроведува законите и испорачува правда за сите подеднакво.